Бројката на активно заразени со коронавирус на гостиварското подрачје падна на 450. Периодов има намалување и на пациенти со потреба за хоспитализација, како и на амбулантски прегледи. Од понеделник до четврток неделава, потврдени се 54 нови случаи, додека како оздравени се евидентирани 70 лица. Подсмирувањето на состојбите не значи граѓаните да се олабават и да заборават на основните мерки на заштита, напоменуваат лекарите. Голема надеж во борбата против ковид полагаат во вакцинацијата, но велат носење маски, избегнување групирања и редовна хигиена задолжително да се почитува. Тоа е тоа културата наша, да ви кажам право, мора да се одржуваат мерките, значи на дистанца, на носење маски, на лична хигиена, без тоа нема да помине ништо. И вакцинацијава, ако продолжи вака, да се вакцинираме сите, за да може да се намали бројот на болни луѓе. Досегашното искуство покажа дека COVID-19 особено носи ризик за хронично болните, кај кои може да направи сериозни компликации. Според анализите на Институтот за јавно здравје, над 60% од хоспитализираните во земјава страдале од хронична болест. Процентот кај починатите е уште повисок и изнесува 73%. Како најчести диагнози се напоменуваат кардиоваскуларни нарушувања, диабет и хронична белодробна болест. Лекарите предупредуваат дека овие групи граѓани треба да бидат многу внимателни и да ги ограничат контактите. Непотребно да не излегува надвор, да се движат, да речеме, доколку тоа стварно не им е необходно, да мирување, редовно замена терапијата, избегавање на контакти, бидејќи најизложени се тие хронични пациенти поради тоа што покрај замената на терапија сега заради таа состојба со COVID-19 може да им направи дополнителни потешкоти во функционирањето. Значи, подобро доколку не е необходно, подобро да мируваат дома, да земат хронична терапија, а се што треба, дали по телефон со своите матични доктори, дали преку нас, значи доколку има потреба, ние им легуваме во пресе за се што треба. Според последните информации од Министерството за здравство, на инфективно и во ковид одделенијата во болницата во Гостивар се лекуваат 36 пациенти. Од почетокот на пандемијата во регионот потврдени се вкупно 5048 случаи на коронавирус.